Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани на општина Куманово. Се наоѓаме на крајот на една турбулентна година која може би најголем дел од граѓаните на општина Куманово ќе посакаат да ја заборават. Година која одликуваше изразена економска несигурност и сиромаштија, а условите за живење и работа стануваат се потешки. Овие денови Република Македонија представува негативен пример за практикување на демократијата, партиска нетрпеливост и слобода на информирање. Институциите во државата не функционираат, а владењето на правото е мисловна именка. Обичниот човек стана заложник на тесните партиски интереси и манипулации на двата политички блока, кои меѓусебно водат безпоштедна борба. Локалните избори кои ни предстојат се добра можност граѓаните со изборот што ќе го направат да трасираат нови патишта за создавање на подобра политичка клима во која тие ќе бидат активен фактор и чинител. На предстојните избори граѓаните ќе имаат шанса да стават крај на поделбите и да се обединат, да се сплотат во реализација на општите интереси базирани на принципите на одговорност, честност и почит кон разликите. Почитувани граѓани, ви посакуваме во новата година да ве краси здравје, топлина, радост и среќа. Да биде година во која ќе се остварат вашите соништа, желби и потреби. Година во која во Република Македонија ќе надвладеат разумот над силата, демократијата над анархијата. Година во која со вашата мудра одлука Куманово за прв пат ќе добие независен градоначалник. Куманово на сите, Куманово без поделби, кът ако не сак.